Преполни контејнери, расфрлен кабаст отпад, непријатна миризба. Ваква беше сликата денеска од центарот на Скопје, откако граѓани на социјалните мрежи алармираа за нечистотијата и дека градската комунална хигиена не си ја завршила работата. Направивме обиколка. Центарци се жалат дека ѓубрето не се собира редовно и дека тоа е сериозен проблем, особено на пеколни температури, но порачуваат и сите жители да бидат посвесни и да не фрлаат насекаде отпад. Дали сметате дека е Скопје чисто? Не баш. Скопје попрљаво не било никогаш. Си ја префрлуваат топката едни на други, едни на други, кога ќе си седнат во фотелите, баш го боли брига. Не е чисто. Јок, бре. Не. Кога во центар не одржуваат, што да кажеме, за према периферија. Дали кривицата е во градските власти според вас или во народот? Во народот. И едните и другите. И народот. Не е само власта. И народот, значи, заедно. Инаку скопјани често имаат проблем со преполните контејнери и канти за отпадоци пред домовите, кои нередовно се празнат. Пред две години особено беше страшна гледката и ситуацијата кога вработените во јавното претпријатие за комунална хигиена излегоа на штрајк, а главниот град се гушеше во смет и смрдеа. Одговорност од Арсовска немаше, а градоначалниците од Скопскиот регион тогаш ги засукаа ракавите и сами исчистија во своите општини.